Да, инсистирав да започнеме со овој кадар, заради тоа што навистина само што ќе го погледнете ве освежува, а не па да го доживеете. Маја Дукова ни е во студиото, мојата драга Маја, со која што секогаш ми е многу забавна во кујната и се договоривме денеска инспирирана од веќе поставен пост за ова, за освежителни пијалоци во текот на летото. Верувам дека често велиме ни треба хидратација, пите многу вода и да, факт е дека телото ни бара вода, но сето тоа, ако добро го искомбинирате со малку напор, ако добро си испланирате и си набавите намирници, можете тоа освежување во текот на летото да го направите да биде и позабавно, но и многу повкусно. Апсолутно. Еве Маја денеска ќе ни биде задолжена за тоа да ни даде добри предлози. Кога се договаравме ми рече 3, ама сега се 4 веќе комбинации кои што ќе им ги понудиме на нашите гледачи, се со цел да се освежат во овој топол летен период. Така. Добро ми дојде. Добро утро. Драго ми е што сум повторно дел во утреска на Телма во едно поинакво светло, каде што ќе влијаеме за поголема хидратација. Летните денови се пред нас. Ќе приготвиме моктели, како што е правилно кажано. Коктелите се со алкохол, моктелите се безалкохолни миксови на пијачки, со надеж и желба да ги инспирираме да комбинираат убави овошки, заради тоа што е лето имаме голема инспирација и големо изобилие на овошја и малку фали за да дадеме свежина, да, така. Така е, да. Кои се комбинациите и со што стартуваме за почеток? Почнуваме со твојата желба, затоа што јас кога го поставив видеото на мојот профил на Let's Cook Delights, ти рече може едно вакво да подготвиме. Тоа беше малина мохито. Да. Малина мохито, значи сега зборуваме за безалкохолни, значи алкохолот никако не ни доаѓа во обзир и не сме некој кој што промовира алкохол. Затоа велиме дека секогаш можете да си направите комбинација на освежителен пијалок со намирници кои што лесно се достапни, можете да си ги набавите и наместо да конзумирате чисто вода, можете да дадете малку поинаков облик. Токму тоа е причината заради која што јас ова го практикувам. Јас сум личност која многу малку пие вода. Дури летно време тоа и ми е плюс уште една карактеристика на профилот, каде што ставам слика и велам ајде сега доста скролаше, стани да се напиеш вода. Стани вода да се напиеш, еден потсетник. Мене ми е секогаш... Ти стануваш тогаш? Јас станувам, јас тоа го правам и затоа веднаш го кажувам. Многу малку пијам вода и на многумина ми е смешно кога ќе кажам, ги разбирам и нив, ама нека ме разберат и мене, кога ќе кажам, мене водата ми нема вкус. Како очекуваш водата да ти има вкус? Не ми е убава за пиење и многу малку пијам. И секогаш барам нешто дополнително. И вакви како тебе има многу, така? Јас верувам гледам дека има, си запознала. Има. Да. И од тие причини сметам дека, не сметам, туку почнав да правам некои миксови, за да си дадам на вкус и да можам да почнам да пијам повеќе вода. И си се гледам дека тоа ми дава ефект. И нели кога веќе на себе си гледам убава, дека има ефект. Да. Зошто да не споделиш? Затоа што sharing is caring. Така е. Овде малинките беа замрзнати. Ги измешавме, додаваме малку засладувач по желба, во моментов ставивме сируп од урми, меѓутоа може мед, може било што. И ова е плюс уште еден начин да ги изненадите оние во друштвото и да покажете дека сте добри бартендери, бармени и да подготвите пијачка на вашите летни собиранки. Да. Каде што ќе има баш освежување. Значи како што е тоа, додаваме лимон. Добро. Колку лимон, Маја? Тоа е пак прашање. Јас си исцедив половинка лимон, меѓутоа ако се сака прашање на вкус, е? Да. Доаѓа мешавина. Малината е киселка, лимонот е киселкаст, заблажувањето доаѓа со сирупот од урма, да. Нането дава неверојатна свежина. И шмек, би рекла. Да. Мене, кога те видов што си поставила на масата. Значи, нането мене ми е синоним за лето и буквално за вакви некои моктели, па и коктели апсолутно, но има зошто нели се користи во пијалоците. Ставаме, јас сум тип што користи многу лед, мада и за да биде убав коктелот или моктелот, убаво е да биде
со оладена чаша претходно. Okay. Имам претходно искуство долгогодишно по хотели, така да тоа плюс ми влијае за ваквите комбинации. Супер. И додаваме кисела вода. Да. И ставаме каква сламка? Тоа е готово. Да, јас си дојдов спремна. Да. Тоа ми е, не сум дојдена само за да инспирирам пијачки безалкохолни и освежителни, туку и да апелирам до гледачите, затоа што е лето, и да не тоа 5-минутно, 10-минутно задоволство да се конзумира пијачка со пластична цевка, да дозволат да влијаат врз загадувањето на планетата Земја. Затоа што пластичните сламки или цевки се најголеми загадувачи на планетата Земја. Едни од најголемите, за жал. Доколку ние како индивидуи, затоа што за тоа загадување не е виновно општеството, не е виновна, не знам, глобално некој, туку за тоа сме виновни самите ние. И ако самите започнеме да направиме некаква промена, ќе смениме многу. Доколку една личност почне да не ги користи воопшто сламките, тоа се некаде 500 сламки на годишно ниво. Си правила и некој истражување. Браво, Маја. А зошто да не се грижиме за природата? Јас ќе бидам искрена и ќе кажам дека од пред неколку години, можеби 7-8, ги заменив исто така сламките, кои што и многу ретко реално ги користевме со вакви метални, кои што ви се многу достапни на пазарот, лесно достапни, буквално ги има насекаде. Многу лесно и едноставно се чистат со четкичка, така што се препрактични и се навистина добар момент. Еве, се надевам дека и од денешниот разговор барем ќе инспирираме двајца нека бидат, ќе ми биде мило, да. Ќе биде навистина. Не мора да бидат вакви метални, има силиконски сега, има стаклени. Дури имаше една девојка од Македонија која што почна да произведува житни цевки. И што беше навистина секоја чест, многу голем поздрав. Алал да е, треба вакви промени. Абсолютно. Дури нели стана еден момент како шема со длабока паста, јадливи цевки. Не знам некоја си како шпагети, ама длабоки, не знам, имат некое посебно име и тие во улога на цевки. Еве, дури ќе биде фенси инстаграмерски да се сликаш со таква цевка, ама немој да користиш пластични цевки. Така е, Маја, се согласувам. Јас не можам да одолеам на ова и ќе го пробам, а ти можеш да преминеш на следното. Преубаво. Си ме погодила ептен, особено нели со малината. Го мислеше, да, само јас ќе си ставам уште малку за сладувач, да ти кажам, но ако ми е киселко, да, пак си е тоа. Иако реков нели се е повкус, може и не е, да, но не е на одмет, уште малку сиропот дурма. Инаку да, ова што Маја ви го зборува за цевките е навистина добар момент и сите ние треба да бидеме подеднакво одговорни за животната средина, за општеството и за тоа, со оглед на тоа, нели колку ни е загадена Македонија, за жал. Па и не само локално, мисли глобално, не мисли и не може да викаме сега до мене, да до тебе, баш ти си тој што може да смени и да. Она што сега следно сакам да го потенцирам, ставаме лубеница со семки. Семките се јадливи. Да им напоменеме. И се многу здрави, да. И се многу здрави. Ова е исто една пијачка која што беше добар хит минатото лето, ми се чини. Јас ја крстив лубенада. И многумина почнаа да ја прават, навистина подеднакво освежува како и малината, а семките навистина не треба да се фрлат, затоа што се доста корисни, здрави се. Нема да сгрешите ако ги плукате, имат многу бенефити. Да пробам. Или може и од тоа да ставиме. Ај малку ќе смениме со мед, ако успееме да ја отвориме. Оје. Повели? Каде? Па, има ли нешто што не можеме? Не може да не може. Дефинитивно не може да не може. Значи семките плукање никако. Да, тоа ние можеби не знам од детство, нели? Останато дека смета, дека да, меѓутоа можеби треба сосема друга емисија да направиме за лубеницата и за семките, каде што ќе се зборува за хранливите вредности на семките. Од таа причина ги блендираме со се семки, заедно. Затоа што нема, само да ти кажам дека не е уклучен во струја. Секунда само. Да. Тоа сега го забележав. Добро, иначе ја блендираме лубеницата. Некои би ја прецедиле, јас не би ја прецедила. Многу е убаво ова. Освежува и зближува. Супер е на наредно собирање, да биде дел од прослава со семејство, со друштво. Ајде сега да пробам втората комбинација, иако јас
Сакам лубеница, ама не толку колку малина. Дава друга димензија. И на самата лубеница. Добро. Значи... Исто ставаме лубеница со кисела вода? Да. Тоа е комбинацијата и малку заблажувач. Значи само се менува да речам овошјето. Овошјето, да. Тоа е всушност и моментот дека не треба многу летовод за да си ја добиеш пијачката која... Да. Ајде сега јас пак Маја со моите мускули. Јас раце не вежбам, знаеш, одам на хајка, ама не вежбам раце и многу сум. Еве повели. Ете, ти во теретана си покажува. Во домашна теретана со деца кога ги носиш во раце. Така, менува, дефинитивно. Се менуваат и мускулите. Колку убаво изгледа. Еве го. И додаваме малку газирана вода. Добро. И лубенадата е готова. Ставаме. Вака. И може едно парченце наненце. Чисто за шмекче уше да си има и воля. Фала, сега и ова ќе го дегустирам. Исто, пак, нели, делов со додавање на засладувач е многу релативна работа, кој како ужива, за вкусови сака, за вкусови се работи. Тука нема замерка. Покиселко, поблагичко, тоа оставаме на вас. Следната комбинација ми е од еден хотел каде што работев, исто го имам ставен, ќе ја пробаш? Ќе ја пробам, само сакав за да можат и други. Уствари што, ако пијам од сите ќе бидат за мене. Не, за кого е речено, за кого е печено сега. Немаше пак да има поента. Дури можам да кажам дека ова повеќе ми се доплега од ова. Друга димензија е на лубеницата скрос. Да, супер. Многу Значи, убаво. и таман почнува сезона на лубеница, не знам сега како е со ценава, нели? Јагодиве беа. Тие има, да, јагодиве како многу големо богатство, се надеваме дека нема и лубеницата да биде. За ова што сакав да кажам, во еден хотел беше еден од најпродаваните летни пијалоци, се викаше ѓумбир нане лимонада и си го украдов како опција. Ѓумбирот знаеме дека има бенефити милион за желудник, за дигестија, здрав е, некој ќе каже дека му е луд, ама пак со умерена количина тоа исто ќе си биде. Мада па што ако во комбинацијата нема да биде толку страшно. Добро, за љубителите на ѓумбир, ова. Да, оваа чашка ја користиме? Таа ја користиме, да. Добро. Додаваме уште малце нане. Ова не е третиот, имаме уште еден, но ќе бидеме куси и брзи, ефективни. Така. Еве нането и само вака за да ги измешаме малце. Ова нели во домашни услови, кога би имале онакво правилно за ѓумбирот? Да. Или да се избленда или како што има за лукче на пример, или да за коктелите што се притиска вака за испуштање на. Па ние тука имавме и ринде, ама добро. Еве. Не, текна може и ваква комбинација, не е ништо страшно. Ќе се добие смислата. Ќе додадеме мед исто. Комбинацијата е пак витамин С, медот како засладувач. Сега има секакви медови во совкусови кои што може да се додаваат. Додаваме тоа тука. Опа, полниме чашата со лед. Нели во домашни услови немаме факелка моментално, затоа мораме вака. Се извинуваме. Ова за салат. Се извинуваме пред време. Со чисти раце. Да. Добро. Еве го. И додаваме газирана вода. И одиме на дегустација. Така. Да. И на око види како фино си изгледа вака. Да. Како го нарече овој? Ѓумбир нане лимонада. Добро. Сега ќе пробам и таа, а во интерес на времето правиме и следна. Ова е ладен чај. Ладен чај, значи си подготвувате претходно чај од било кој ваш вкус што го. Убаво. Не знам за кој да се одлучам. Кој од кој? Претходно сварен ладен чај. Добро. Ова е топол чај. Јас одбрав да биде овој пат од брусница, затоа што нели барам инспирација за како да пијам повеќе течности, така и го направив. Сето ова, со тоа што претходно си варам чај, си носам во реупотребливо шише, термос, уште еден апел до сите. Не купувајте цело време пластични шишиња, користете реупотребливи термоси и шишиња кои што може да ги реупотребите. Значи сварен чај, го оставаме малку да се олади, тој ќе биде како суровина, нели, појако
појак во себе, чаша со лед или може да се чува во фрижидер цело време доколку станува збор за термос, како што реков, за да биде за носење, и го префрламе во ова и си добиваме домашен ладен чај. И тоа е тоа, така? Да. По желба може и лимон да се додаде. Така е. Засладувач веќе стави? Да. Или нане може слободно, да. Нане, тоа ти кажав, ми оди во секоја комбинација, така што нека оди и Со во... право. И нека оди и во ова. Морам и ова да го дегустирам. Секако. Не може да не. Супер е, само му треба малку да се олади. Да, дека сега само што го направивме за ситуацијата. Па мислам дека со овој кадар може да го заокружиме разговорот. Маја, ти благодарам многу. Ова беше едно навистина интересно твое излагање со оглед на тоа што летото ни се ближи на прагот. Овој викенд ќе го дочекаме официјално, но температурите надвор говорат сосема нешто друго. Живееме или го чувствуваме топлотниот бран кој што го најавува метеоролозите во месец јуни, така што дефинитивно нешто на кое што треба да работиме е хидратацијата. Ако не пиете вода доволно, како што тоа го кажа и Маја, можете да најдете начин како да се направите освежителен пијалок кој што и тоа како ќе ви се допадне ова лето. Ви благодарам што не следевте и денеска, останете на Телма, следува новото издание на Да си кажеме.